60-тина велосипедисти од Виница, Кочани, Штип и Пробиштип беа дел од првата велосипедска трка во Виница. Се возеше на релација Виница – Каменичко поле – Виница, траса долга 40 километри и делови со висинска разлика од 600 метри. Патеката е средно тешка, значи, од кога ќе се искачиме на Калиманско поле, селото Калиманци, рамен дел, потоа имаме малку спустови и се до Пеклани, до манастирот Свети Спас. Оваа година е прво како тест етапа, да видиме каков ќе има одзив и зашто ќе побараат повеќе возачите, дали подолга, дали поекстремна, дали порекреативна, полежерно возење, и затоа оваа година е без учество, без никакви награди и така. Трката е дел од активностите реализирани по повод 74 години слободна Виница. Како иницијатори и организатори се група ентузијасти на кои ние како општина им дадовме целосна поддршка и се надевам дека ќе стане и наша традиција и во иднина. Посебно ме радува фактот што овој спортски викенд нашиот стадион ќе биде место за спортски натпревари на стотина дечиња кои ни доаѓаат од повеќе градови од нашата држава и ќе бидат главни учесници во овој Винеам Куп 2018 година, чиј домаќин е нашиот клуб Слога 1934. Дел од прославата беше и отварањето на самостојната изложба на академскиот сликар Миливое Симеонов. Се надевам дека ќе се вратам на ликовната сцена повеќе со самостојни изложби, бидејќи знаете дека последната беше далечната 2008. Па се надевам дека наредната нема да биде 2028. Прославата завршува утре со меѓународната трка Чупино Трейл.